Што треба да прават патниците доколку сметаат дека им се нарушени патничките права? Како што знаете, Република Македонија ја имплементираше Европската регулатива за заштита на патничките права во воздушниот сообраќај. Согласно оваа регулатива, и авиокомпаниите мора да ги применуваат истите правила како што се применуваат во земјите членки на Европската Унија. А тоа значи дека секој оној патник кој ќе испрати жалба до авиокомпанијата, она е должна во рок од 6 недели да даде соодветен одговор. Доколку и после овој рок ваквиот одговор изостане, патниците кои веруваат дека се нарушени нивните права, оваа жалба треба да ја достават до Агенцијата за цивилно воздухопловство на Република Македонија или до соодветните надлежни органи во земјите членки на Европската Унија.